Согласно оперативниот план донесен од страна на Владата на Република Македонија, кој го спроведува Агенцијата за вработување, тоа претставува една успешна приказна која се спроведе преку Центарот за вработување во Струмица за побарување на занимања кои се дефицитарни на пазарот на трудот. Пред се овде се работи за ракувачи со градежни машини, багери, булдожери и други пропратни такви машини. Како што спомна и мојата колешка, беа опфатени девет лица кои успешно ја завршија обуката. Средствата наменети за оваа активна мерка се обезбедени од страна на Агенцијата за вработување во висина од 6200 денари за трошоци, плюс персонален данок и за професионално заболување или повреда на работно место. Лицата, освен теоретски и практичниот дел, успешно ја завршија. Денес ќе добијат сертификати, а уште поважно е што истите и е понудено и веднаш и вработување во градежни фирми во Струмица.